Многу брзо сме стигнале на лице место, но при стигнување на нас на лице место, видовме една тешка многу слика, што една патничко моторно возило Туарег беше превртена и сплеткана. Значи, кога видовме дека вработените од наплатната рампа Тетово Гостивар даваја све од себе, значи, помагаја за да се извлечат тие луѓе. Значи, беше возилото, Туарегот беше на кров, паднато и сплеткано, но ете, на некој начин успеа преку прозорите да се извлечат надвор. Тие луѓе што беа у Туарегот одма се дадени у амбуланта, бидејќи стигна и прва помош, амбулантата беше стигната, нали, тогаш, и однесени се за да им се пружи првата помош и за понатамошно лекување. Но во второто возило, тоа која возило удри, беше Мерцедес возило, што удри на Туарегот, беше еден шофер, да речеме женска, која, за жал, беше почината на лице место од големиот удар што бил предизвикан у таа сообраќајка, што од наша страна моравме да употребиме и хидравлични клешти, за да го сечеме колата, да го извадиме жртвата од внатре.